Лекарите неуморно ни порачуваат како здраво да живееме. Ова е Патрис Дейвин Никенс од Националниот институт за здравство. Срцевите заболувања може да се спречат. Здравиот начин на живот може да ги намали ризиците. Таа дава три клучни елементи. Не пушете, одржувајте здрава телесна тежина и вежбајте. Игнорирањето на само еден од овие елементи го зголемува ризикот од кардиоваскуларни болести, меѓу нив срцевите и мозочни удари, убиеца од број 1 во светот. Канадскиот научник Кун Тио од општата болница Хамилтон во Онтарио истражувал дали пациентите го променили начинот на живење по ваквите немили настани. Следел пациенти во земји со ниски, средни и високи примања. Околу една петина од лицата со срцев или мозочен удар продолжиле да пушат, само една третина редовно вежбале. Само околу две петини биле на здрава диета. Истражувањето покажало и дека економската развиеност на земјата не представувала фактор. Се на се, само околу 4% од пациентите во студијата ги следеле препораките. Во меѓувреме, јакнат националните и меѓународни напори за контрола на крвниот притисок и намаленото конзумирање на солта. Два фактора што го намалуваат ризикот од срцев или мозочен удар. Дженет Райт од кампањата Милион срца советува. Make one small change toward health. Направете една мала промена во име на вашето здравје и правете го тоа секојдневно. Додадете едно овошје или зеленчук во оброците или пак 150 минути физичка активност неделно. Студијата на професорот Тио е објавена во журналот на Американското медицинско здружение.